Полни тезги, богата понуда, но малку купувачи на градскиот пазар во Гостивар. Вторник е пазарен ден, а сепак имаше намалена раздвиженост и изостанаа вообичаените гужви. Трговците рекоа дека работата спласнала откако печалбарите си заминале. Кон крајот на јануари веќе е истенчен и домашниот буџет поради празниците, па граѓаните го редуцираат пазарувањето. А на пазарот во Гостивар имаше се, од овоши и зеленчук до сирење, мед. Еве, што продавате денеска вие на пазарот? Па ево, продавамо марули, спанак имам овде, млад кромич ова. Купуваат ли граѓаните? Па купуваат, кој има пари ќе купи, кој нема, поевтино и пушти малку му даваме вака. Печалбарите заминаа, дали падна пазарот? Па падна малку, ама добро, не е лошо, не е лошо, не е лошо. Пошто и у Тетово идеме тамо, продавамо, Кичево идеме. Каде подобро се продава? Па види, овде и Тетово и Гостивар најјако е пазарот. А се ценкаат ли граѓаните за цена? Па се ценкаат, нема. Нема, нема пари. Со пензија, со плата, вика, не стига струја, вода, ова, оно, нема. Денес и како и другите пазари, мед продаваме еколошки, чист, природен, квалитетен мед. Купуваат ли граѓаните? Тие што разбираат од медот си идат, си земаат, тие што не разбираат, не се сигурни и си заминуваат. А како може да препознаат добар мед? Има многу начини. Тие што се разбираат од медот си знаат кој е мед и си го препознаваат. Имаше ли повеќе работа кога беа печалбарите тука? Да, едно два-три пазари беше подобро. Многу подобро беше него сега. Сега е малце, луѓето немаат пари. Медот малце и го рачунаат како не е како потреба, ако е болен, тогаш земаат мед. Да. Иначе Само на овој пазар продавате или и во Тетово? Не, само овде идеме. Поголемиот дел од граѓаните кои беа дојдени на пазар се пожалија дека цените на производите се високи и дека главно ги купуваат само основните работи што им се потребни. Е, се помалку. Марула, овошје и тоа. Како ви се чинат цените? Па да, не се лоши. Тука не. Као прошлиот пат, така и сега. За кои имат џепот кој му е добар, опет се најдува. Тие што не му работи џепот, тешко е за нив. И перките, тоа е работа, сите работите се поскапи. И што да правиш? Не знам, не знам што да речам. Мора да се пазари. А, мора се нешто да се пазари, да земаш. По пијацот да излегуваш, па видите, и пазарот слаб е, не пазар, што има мандарини и онја портокали, не знам што, патлиџанот скап, тоа е скап. Цените на градскиот пазар во Гостивар од тезга до тезга немаа голема разлика. Доматите се продаваа од 70 до 80 денари за килограм, краставиците од 80 до 100 денари, компирот од 25 до 30 денари, а зелката 25 денари. Јаболката имаа цена од 100 денари за 3 или 4 килограми, додека лимоните и мандарините од 40 до 50 денари за килограм.